Велибор Манев. Вања беше грешка. Овој серијал од текстови е напишан за членството на Десна, за моите пријатели и другари, со кои 60 години сум живеел, но пред и над се за моето семејство, за да знаат дека не сум убиец на дете и старец. Тоа што ОЈО Скопје прво изврши истрага на 2 јули 2024 без да ми дозволи увид во списите и доказите прибрани во таа истрага, па дури на 12 август 2024 добив и обвинителен акт. Па дури после 4 дена од обвинението судот ми ги достави списите на 16 август, резултираше тоа да наместо да имам 8 денови да приговарам на актот, да ми преостанат само 3 дена. Прва причина е некако да прошверцуваат обвинение без ниту еден доказ против мене, што им успеа, затоа што Советот кој оценува квалитет на обвинение не оценувал квалитет на докази, туку само деловодни броеви и датуми. Во ред, на рочиште, бруката ќе биде споделена јавно. Втора причина е не ги видам исказите на другите обвинети кои признале вина, кои се лажни нормално, а врз нив ОЈО изградила стратегија за обвинение против мене, а лажовите новинарски нашле причина за плюкање и лажење на народ. Трикот Велешки е многу прост и едноставен. Убиецот се досетил и направил стратегија и тоа 3 дена откако јас заминав на пат за Турција. Со што, ако ги фаќаат тогаш, признавај се, но товари го Палчо. Тој е одсутен, нека се снаоѓа. А Оливер ке се радува, во суштина, задоволни и власт опозиција. Популарно Курто и Мурто. Од 5 обвинети, убиецот Велибор Манев и помошникот Владко Кешишев, кој му бил потребен, затоа што тој располагаше со денес осомниченото возило Рено Кангу, кое му било потребно на убиецот Велибор Манев. Само со исказ кој е лажен е сето ова направено. Па затоа и ОЈО, кој го има докажано Велибор, и со ДНК, а тоа значи со присуство и оправување со возилото. Го имаат и на телото на Вања, го имаат во тепачки предходно со Панчи. Го имаат на снимка од камери како пунат бензин со помошникот признавач. Сосема спротивно, по негов исказ, ОЈО тврди дека јас сум се појавувал на крајот само за да убием дете и старец. Пари не барам, ама сум бил во договор со таткото на Вања. Од 5 обвинети, 3 го негираат обвиненијата. Но напорите на ОЈО да дојде до судска постапка, без јас да ги видам исказите, со кои ме товара делумно успеа. Но постои и трет денес обвинет, кој на 3 декември 2023 беше исто така уопсен и исто како и Велибор ме посочил. Но на крајот од декември 2023, кога добија адвокат, истиот во ОЈО на записник, го променил исказот со многу интересни содржини, кои ќе го читаме на суд во целост. Боре Видевски е тепан 24 часа со паузи, за да се освести и е приморан со ќутек да каже дека Љупчо Палевски ја убил Вања Ѓорчевски. Ова е исказ на еден од обвинетите, кој ќутекот во записник го објаснува. Нормално, овие блювотини од медиуми за ова нема да ја информираат со право загрижената јавност. Нема да објават зошто токму Велибор Манев посочува на мене и на Боре Видевски. Тој го измисли таткото Александар, затоа што сам во исказ кажува инспекторите ми потврдија. Токму тој е докажан од МВР оддел со ДНК на возачко место, точно на браник на Сонце. Убиецот Велибор Манев е раскошен во лагите. Раскажува дека јас сум ја сликал Вања и сум им покажал слики и тоа потенцира дека сум сликал со мојот телефон. Децидене не сум сликал со некој таен телефон кој го нема денес, туку децидно со неговиот телефон, тоест со мојот. Убиецот не разбира дека токму и тоа е причината зошто веднаш ги отклучив телефоните. Спротивно дури и од советите кои ги добивав, затоа што знам дека МВР оддел форензика дури избришани слики може да ги врати, да ги пронајде. А кога знаеш дека тоа девојче кое е убиено не го познаваш, а не пак да го сликаш, зошто не ги вештачат телефоните? Супер! Затоа веднаш им дадов пристап до нив. Денес ОЈО во доказите нема слики од Вања на телефонот на Палчо или било кој мој уред. Мојот Facebook профил никогаш, откако е отворен, не отворил профил
на Александар и Зорица Ѓорчевски, затоа што не знаев дека тие луѓе постојат. Но Велибор Манев, убиецот на Вања, за потребите на ОЈО и на системот, инспекторите потврдија, туку продолжува и во исказот вели дека Вања била грешка, дека јас сум ја одлепил сивата леплива лента од устата на Вања, ама не знае дека судска медицина утврдила негова ДНК на лентата. После долепување на лентата, воделе разговор со Вања, ја прашувале за родителите, а врвот на сета лага дека јас сум го запишал бројот на телефонот на Александар и мајка и Зорица. Обвинението почнува со мотив во кој таткото Александар ми е помошник, а подоцна во исказ стои дека сум го зел телефонот од мојот помошник, а јас сум ја распрашувал Вања додека Велибор слушал. Доказот ДНК на сива лента врз устата на Вања за ОЈО не постои, а по нивна наредба е вештачан. Јас со Александар комуницирам, ама не му го знам телефонот. Па Вања пред да ја убијам, сум ја распрашувал. Гнидата Велибор, убиецот, е толку расипан што од штабот на партијата Десна, каде живеев, зел везици, вреќа предпоставувам, и куп други работи, а со помош на Владко Кешишев и комбето Рено Кангу го употребил. Но затоа како поддршка на сите овие лаги, кои наводно ОЈО не ги гледа или не ги разбира, Оливер Спасовски, бившиот, уредно раздели фото и видео на купишта медиуми за да врескаат. Но еве без разлика на идната пресуда, аргументите мора да излезат јавно и ќе излезат до последно штрафче од овој монтиран процес. Признавачите, посебно Велибор убиецот, е дециден дека Вања беше грешка. Па објаснувал на ОЈО дека сликата што сум им ја покажувал била жена која изгледала постара, но била со иста боја на коса и висина. А ОЈО воопшто на ова што Велибор пее кај нив не реагира. Не го прашуваат кого требаше да грабне ако Вања е грешка. Но во исто време Велибор убиецот им дава аргумент каде тоа Вања беше грешка, па таа лага добила смисол. Велибор убиецот тврди: во таа зграда сите станови се на богати. Во тој момент ми се склопи во лејка мозаикот како лудаците од слушање муабети се изамбицирали и станале мафијаши. Веднаш ми стана јасно зошто Велибор, убицата, 3 или 4 пати повторува грешка беше Вања, но сепак продолжува со лаги на кој ОЈО изградил обвинение. Во таа зграда сите станови се на богати е клучна реченица зошто Вања е грешка. Затоа што лудаците оделе по системот кому иде, сите се богати, па некој ќе им плати. Но ако е Вања грешка според исказот, а според исказов така испаја, тогаш отпаја таткото Александар. А ако го нема Александар, Палчо нема никаков мотив. Посебно нема мотив да грабнувам дете во зграда која јас ја продавав и нема мотив да го убијам и закопам детето на 1 километар далеку место каде живее мајка ми, каде често престојувам. На сето ова ОЈО, Оливер Спасовски и Гаврил Бубевски не ги интересира. Затоа Боре Видевски е тепан 24 часа со децидно барање кажи дека Палчо ја убил Вања. ОЈО тие искази до денес ги крие. Вчера се споија постапките, па од читање копии дојдовме до оригинали. Овој серијал од текстови е напишан за членството на Десна, за моите пријатели и другари со кои 60 години сум живеел, но пред и над се за моето семејство, за да знаат дека не сум убиец на дете и старец. Моето единствено оружје во овој процес е само вистината и детално расчистување на овој злостор. Затоа што бадијала е се ако оставам лагите на купишта корумпирани портали да бидат прикажани како вистина. Ова затоа што моето присуство на местото на настан врз жртвите во осомниченото возило не е докажано. Таму нема моја ДНК, но постоја ДНК на тие кои заедно со ОЈО ја конструирале оваа лага, која според обвинителен акт и официјално си ја сметаат. Со овој дел од моето писание завршува делот во кој ја докажав целата конструкција на Оливер Спасовски, бившиот, и Гаврил Бубевски, послушниот. Слушам само македонско радио, вести и драматична најава дека ОЈО предложило 26 сведоци
од кои 7-8 се џандарите на Оливер. Двајца сведоци како пријатели на семејството Ѓорчевски, па мој предложени сведоци, па пријателот кој ме возел од Белград до Турција, па сведок е и адвокатот кој ме возеше до Белград и уште 4 членови на Десна, кои се затекнати во штабот кога полицијата се појавила. Ниту еден, буквално ниту еден сведок нема на околности околу убиството на Вања. Но чудно е што нема ниту врска со Панче Жежовски. Нема сведоци. Панче, дури и како убиен пензионер, е жртва од втор ред. Тоа за прв пат го доживеав и жртвите да ги рангираат на битни и небитни. Се ова е глупирање на Ојо да се добие на масовност, без докази да се дојде до пресуда. Дури и во најавите полни со лаги, Панче не го спомнуваат. Како да не е убиен, што е доказ за општата ништожност во која живее. Според глупердивен новинарски, кои благодарение на социјалните мрежи буквално изумираат како професија, овој серијал од текстови го пишува двократен убиец, а тоа на нив им значи ексклузива. Но затоа на мојот народ, македонскиот, или конкретно на дел од мојот народ, кој остава нормален во хаосов наречен Северџанија, му го порачувам следново. Истрагата која јас ја спроведувам се уште, без разлика на судот и пресудата, не е застаната. Ојо не го интересира оружје, а јас и верните членови на Десна турбо работиме на таа најважна околност да ја расчистиме. Во турбо истрагата точно ќе се утврди со доказ од кого тоа Велибор Манев, убицата, го купил, каде и кога, се комплет. Заштитата на Велибор, убицата, во Велешкото Ојо и Славица со Пола Пандурија во Велес исто така. А расписката на покојниот Панче со председателот на Советот на обвинители е драгоцена. Во таа расписка Велибор е на секоја страна од поплаките на Панче. Се ова е голема и тешка работа, но и шанса за прв пат во комплет да се докаже конструиран обвинителски случај, а не само да се говори. Овој пат и се работи. На какви искази, без докази Ојо изградил обвинение, тоа го оставив како десерт. Па така ќе ви напишам како тоа на 10 различни околности признавачите давале 40 различни одговори. Да почнам со ред. Велибор Манев тврди дека кога пристигнале во местноста Дупки во 8:30 часот, јас сум носел телефон и сум констатирал дека постои огромна паника на социјалните мрежи за Вања. А Зорица Ѓорчевска во својот исказ тврди дека објавите почнала да ги објавува после 11 часот. Лага, една од многуте, па тој дополнува дека Вања е убиена токму заради паниката на мрежите. Владко тврди дека слушнал истрел како со пригушувач, а Велибор тврди слушнал како со јасток. Велибор на 3.12.2023 не видел кога сум ја убил Вања, ја вртал колата тогаш, но на 6.12.2023 веќе гледа јасток. Велибор тврди дека дупката за Вања е ископана на 27.11, а Владко на 26.11.2023. Велибор на околноста палење на Цитроен во два искази дава две различни комбинации, но секогаш Палчо фрла шкорче со лажење дека Боре полива или обратно. Владко за истата околност палење Цитроен нови две комбинации, без нив двајца нормална. За Панче, за околноста затрпување на телото на Панче, Велибор на 3.12.2023 тврди дека го затрпале и заминале за Скопје. На 6.12.2023 тврди дека Панче не е затрпан, туку повторно дошол со Боре Видевски друг ден за да го затрпаат. Од се ова, Ојо направило приказна, а приложува докази, вештачење од МВР оддел форензика, со кој сето ова конструирано во обвинителниот акт го демантираат. Јас на 5.6.2024 при давање на исказ од 12 страни не посочив никого, затоа што немав никакви податоци. Ниту пак Ојо ми презентираше нешто, ниту исказ, ниту доказ. 5 месеци и 15 дена бев во самица во Турција и имав многу малку информации, а јас никогаш, без доказ, ништо не тврдам. Тоа ми е мана. Одговорив на сите прашања од обвинителките и ги отклучив двата телефони. Samsung Note 10, iPhone 13
и еден Samsung турски, кој не беше заклучен, ниту беше употребен, пошто веднаш ме похапсија во ресторан додека вечерав. Но во исто време, гледав како Ојо со огромна помаш од Душан, Ија, неразбирливо е, со ситни букви е пишано презимето, до последна секунда се трудеше да не видам ниту една хартија од истрагата. Иако по закон е задолжително на крајот од истрагата да ми ги покаже докази. Ојо прво ме обвини со акт, па дури на 16.8.2024 пристигнаа списите во мојата келија. Се што ви пишав во овие 4 текста е содржина и аргументи се на Ојо и нивни вештачења, а не се мои тези и раскази. Па тоа беше причината за јако медиумско вриштење и недоставување на докази. Не затоа што нема докази, туку сосема спротивно. Докази има, ама не против мене, туку во моја корист. Тие докази Оливер бившиот ќе мора да ги објаснува. Да објаснува што лаги се истресол на прес на 5.12.2023 со неговиот потрчко Гаврил Буберски. Ова е нивно дело, лично и персонално. Поздрав, се гледаме на суд. Јупче Палевски, Палчо, свој рачно.